60 земјоделци од Свети Николско денеска ги добија решенијата за набавка на нови трактори. Решенијата ги добија лично од премиерот Димитар Ковачевски. Распишаните четири јавни повици во текот на минатата година, меѓу кои и за поддршка при набавка на трактори, имаат рекордна заинтересираност досега. За нас ова значи доверба на земјоделците во искрените заложби на владата да ја помогнеме и да ја унапредиме земјоделската дејност преку сите механизми што ни се на располагање. Барањето за обнова на аграрната механизација, потсети ресорниот министер Љупчо Николовски, е дојдена токму од светиниколските земјоделци. Од тука земјоделците бараа, тие кои што се регистрирани, кои што егзистираат и основна дејност им е земјоделството, побаравте дајте ние да бидеме повеќе привилегирани и да има посебни мерки кои што се однесуваат само на овие земјоделци. Тие не работат во полиција, не работат во администрација, тие работат само земјоделие и токму затоа за прв пат преку програмата за рурален развој распишавме мерка за која што и ние навистина сме шокирани од бројот и од апликациите кои што еве ќе ги сподели директорот и кои што после доделувањето на овие 730 трактори од првата фаза, па ќе продолжиме и понатака. Колку е важна реализацијата на мерката за финансирање на бизнис плановите на земјоделците, го покажува енормниот интерес од бројот на апликанти од овој дел на Овчеполието, потенцира директорот на Платежната агенција Никица Бачовски. Секако, како една од најновите мерки која што беше на предлог токму на земјоделците од Овчеполскиот крај, е мерката за бизнис план, каде што веќе имаме над 700 апликации кои што ќе биде обработена од страна на агенцијата, секако паралелно со овие активности кои што ги имаме, доделувањето на решенијата, кои што се 730 на број во првата фаза, каде што секако сите земјоделци кои што ќе добијат решенија и денес и во останатите градови имаат рок од 10 дена да дојдат во агенцијата, да го потпишат договорот за финансиска поддршка и да влезат во своевидна реализација на инвестиција. Оние кои ги добија решенијата не го криеа задоволството од можноста дека по нивните ниви ќе работат со нови трактори. Добро е да, кога ќе се помогне во ова време, да се земе нов трактор, е добра работа. Па надеваме се поквалитетно, повеќе, побрзо да работиме. Имаме помал трактори, тоа. Сега со нов? Со нов се надеваме побрзо. Владината мерка за субвенционирање во набавката на трактори од страна на земјоделците вклучува 730 одобрени апликации. Висината на субвенцијата е од 50 до 70% од вредноста на набавен нов трактор.